Само 65% от завършените делчевски основци. Средното образование ке го продолжат во Делчевската гимназија, што значи дека во клупите во средношколскиот центар во Делчево во прва година ке седнат едва 78 ученици. Во нашето училиште се запиша купно 68 и едно од вчера, значи 69 ученика кои што се запишани во гимназијско образование и 9 ученика кои што се запишани во стручното образование. Оваа бројка бара формирање паралелки со помал број ученици. Пажешкиот костен за одлука повторно падна во раците на советниците, кои дозволија да се формира паралелка со 9 ученици, а просечната бројка во гимназиските паралелки во прва година е 17. Новите 5 паралелки нема да донесат прогласување технолошки вишок на професори. За советниците од опозицијата Делчевската гимназија е жртва на погрешните реформи во образованието. И дека се прави штета и за образованието, и за градовите така се уништуваат, на кој владата води популистичка политика, тоа е најглавната причина заради која што вие, како Средно обштинско училиште и многу други, слични како нас во Делчево, што се соочуваат со таков проблем. Форсирајќи ја оваа политика, вие свесно на преден план ги ставате само интересите на 1-2 или тројца вработени, а целосно занемарувајќи ги интересите на образовниот процес. Зошто го расипавте рейтингот на гимназијата? Вие како директорка имате дел и сте одговорни за тоа што ни бегаат учениците. Ако се завршите основно училиште или деветолетка, 120 ученика, каде се овие 50 ученика, зошто бегаат од гимназијата? За Петровска, рейтингот и резултатите на гимназијата се добри. Значи, бројката се намалува затоа што се намалува и бројот на завршени основци. Значи, прирастот е помал во однос на претходните години и поради тоа што родителите и учениците имаат право да бираат своје образование. Годинава проблем со бројот на запишани гимназијалци има и Каменичката гимназија. Овде во прва година ке седнат едва и 28 ученици или ке се формираат само две паралелки, една помалку од лани, од кои Рударско-геолошката само со 9 ученици. Во Берово во средното училиште се запишани 115 нови ученици, но овде пак Советот не донел одлука за формирање паралелки со помал број ученици, па според информациите од директорите, тие ке ги следат упатствата од Министерството, од каде има дозвола да формираат паралелки со помал број ученици.